Каква е состојбата со пациентката која е пренесена од Велес, која е вакцинирана, но заболела од COVID-19? Пациентката во моментот стабилна, но со сериозно влошена основна хронична болест на кардиомиопатија. Инаку се надевам дека ќе успее да се избори со инфекцијата. Ние работиме на тоа да што побрзо ја помине кризата. Колку пациенти вакцинирани и заболени од COVID во моментот има на инфективната клиника? Во моментот имаме двајца вакви пациенти. Едниот пациент е возрасен, сериозно возрасен човек, кој е абсолютно стабилен, не е кислородно зависен и верувам дека тоа не би било баш така доколку не би бил вакциниран. Дали има разлика меѓу невакцинираните кои заболеле и вакцинираните? Од тие пациенти кои заболеле после вакцинацијата се заболени во еден краток период после вакцинирањето, кога се уште не успеале да стекнат соодветен имунитет. А за оние кои се разболени, тоа е на исклучително низок процент од вакцинираните, се пациенти кои поминаа во основа со многу полесна клиничка слика. Ниту една вакцина, и ние тоа многу често го зборуваме, не може 100% да го заштити населението од одредена инфекција за која се вакцинира, но најголемиот процент од населението ќе биде заштитено. А ако не биде заштитено од инфекцијата, тогаш клиничките слики и симптомите се многу поблаги. Токму поради тоа и велиме дека вакцинацијата е единствениот спас од COVID-19.